Во пресрет на летната сезона, туристичките агенции ова лето конечно ќе можат да работат без протоколи за патување кои што беа донесени во време на епидемијата. Од туристичката агенција Автоатом веќе се подготвени со повеќе понуди за летување во Грција, Бугарија, Албанија, Турција и Египет, а граѓаните започнаа со резервации. Нашата агенција ова лето има така повеќе избор на понуди. Имаме за Грција, на залевот на Пиерија, за Паралија, за Неи Пори, за Неа Врасна, исто така. Касандра Халкидики, секако добро познатата дестинација на нашите граѓани, имаме ги повеќето, значи, места ги работиме повеќе, значи, на тај дел се вили, апартманско сместување и сместување во студија. За Бугарија имаме исто хотел Јавор Палас, пак ќе го работиме, и Стар Клуб. Оваа година и Стар Клуб е пуштен во продажба. Цените се малку повеќе покачени за разлика од лани, некаде околу 15% има покачување на цените. Лани, затоа што беше кризата, беа малку пониски цените, сега се малку покачени. Исто и за Бугарија течат резервациите. Албанија пак го имаме Колавери комплекс, го работиме, 170 евра е оваа година, значи 20 евра е покачено за разлика од лани. За 170 евра добиваат 7 ноќи, 8 дена, полн пансион, доручок, ручек и вечера и користење на базените во комплексот и на плажата имаат, се разбира, лежалки на располагање. Другите дестинации што се подалечните или со авионски превози, исто така можеме да им ги понудиме на нашите клиенти. Турција, оваа година нашите партнери имаат доста повеќе капацитети и дестинации, Бодрум, Кушадаси, Анталија, Сиде, Кемер, можат исто така да ни се обратат клиентите за било каква понуда која што ги интересира. За Турција понудите се со 6, со 8, 9 и 10 и 13 ноќевања, со чартер летови од Скопје, со вклучени аеродромски такси, трансфери, хотел, аеродром, хотел. Оваа сезона, за разлика од ланската, значи, ќе биде доста подобра, затоа што интересот на граѓаните е поголем. Веќе нашите клиенти ни доаѓаат и тука, ни се обраќаат лично и во канцеларијата, и на телефонските броеви. Така да, оваа година ќе има многу поголем интерес и ќе сакаат луѓето повеќе да летуваат, затоа што мерките веќе официјално се тргнати и кон Грција, и кон Бугарија, и кон Албанија, Србија, знаеме добро, Србија веќе, нели, за еднодневните. Цените, како што велат од агенцијата, се покачени за 10 до 15% во однос на минатата година, кога поради малиот број туристи беа намалени. Меѓутоа, интересот за летување е голем. Оваа година можеме да кажеме дека релативно едно 10% се покачени цените, сепак нема некоја голема разлика од лани. Резервациите се во тек, така да нашите клиенти можат да ни се обратат тука во нашите простори или пак на нашите телефонски броеви. Од пред една недела се укинати и сите мерки за патување, поседување сертификат за вакцина или прележан ковид во сите земји, така да туристите слободно може да си го планираат годишниот одмор. Инаку од агенцијата информираа дека во месец јуни започнува и организација на еднодневни патувања во Грција, за што дополнително ќе бидат објавени понудите на социјалните мрежи.